Една од најјаките армии на цел свет е швајцарска армија. Јас не би се заебавал со нив. Шо мислите, заш никогаш не биле во војна? Заш видете каква воена опрема имат. Швајцарско мало ноже. Шом на некого мало ноже, турпија и ножички му е основна воена опрема, значи е спремен дечко. На некој му треби толкав Рамбо нож, пушки, бомби, пиштоли, овие не, со ножево. Во напад со ножево. Дечко, има така фино лепо да те средам со ножичкиве, шо дури и да ме победиш, ќе ти е срам да се вратиш кај другарите. Така фино лепо има да те подсредам, шо ќе дезертираш заради мене. Предади се, предади се, бе. Кинезиве, на пример, се нешто тотално друго. За кинеска армија да освои нова територија, доволно е само да се престројат налево. Не дај Боже некој да турни некого во редов. Ради домино ефект, цел свет ќе е во окупација. Специјалните сили на Етиопија, Господе, тие колку се спремни. Само што ќе те видит жив ќе ти изајде. Ескимска народна армија. Тие се најретро. Уште се на фаза копје, стрела и јадиче. Ама име тајно оружје. Снег помочан. Аха, смејте се, смејте се. Знаеш како боли некој да те удрит со снег помочан? Не само што боли, туку е и деморализирачки. И за крај, Народна армија на Јамајка. О, нон-стоп под дејство. Гајле им е. Нив да им речиш ќе ве нападнат 1000 души. Супер, брат! Јака ќе е журкава, ман! Не дај Боже да им дајш оружје или муниција. Поклон тенк да им дајш, нив тие од то бомб ќе направат. Ќе го отвори. Пикај треба, брат. Ба, е! Јако ќе! Пали, брат! И од цевкава. Пукај, брат! Buffalo Soldier! Ќе прочитам зборој во некој речник колку изгледет озбилно, човече. Ме прочиташ респект, почит, морал, бо, кои зборој се. Ги сретниш на улица, многу се обични. На пример, ево да земе респект. Тоа е основа на секој рапер. Респект, брат. Одма понеозбилно го сваќам зборот. Респект, тоа им е многу битно на рапериве. И то не е лесно да го добијаш. Треби да преспијаш една вечер в контејнер за да напишиш рап песна. Колку е тежок животот во гето, тоа го сватив точно ова лето, јоу. Или песни од типот имет: „Немаме права, борба против општество“, а тато е пун кешарица, имет бутици множество, јоу. Или со татко му нешто биле во конфликти. „Стари, свати ме, не си ми во филмов, не сум како тебе да сваќам се озбилно. Меѓу нас респект ќе има, ти знај, ако не се правиш манга, туку пеевче дај, јоу.“ И сиве рапери сакат да се црнци. Порано никој не сакаше да е црнец. Црнциве немаја права. Порано ни Мајкл Џексон не сакаше да е црнец. Толку не сакаше што носот му падна. Порано разлика помеѓу црнец и гума од кола е што кој ќе стаиш синџири на црнец, свирит блуз. Порано. Сега синџириве се позлатија. Или морал, ку ќе речиш. Еве да земиме стандарден адвокат. Тие се чувари на моралот. А тоа е во суштина професионално трениран човек, не да лажи, туку да ја избегнуват вистината. Мојот клиент не знаеше дека врши убиство. Тој сакаше да провери дали пеглава има доволно цврстина. Дури е под гаранција. Жена му како се нашла на патот, ние не знаеме. Уште како мали сакаме да си играме адвокати. Ке скршет џам деца, излегвит теткава: „Мики, ти го скрши џамот?“ Одма ке се јави тој шо после 10 години ке се запишит на правен. Не го скрши тој. Тој само ја шутна високо. И дек топкава е лесна, дувна ветар и џамот сам се скрши. А вие зашто со лесна топка играте? Ам, дек на Мики двеве нозе му беа скршени. И за да не се осетит отфрлен од системот, решивме да играме фудбал. На крајот уште и типкава ќе испаднит крива. А вие, госпоѓо, можевте да запрете се. Како можев? Требаше да си стаите мрежа на прозорецот за младите генерации слободно да растат. Но што е, тука е. Или ку ќе слушниш непотизам. Бо, кој збор е то, човече? Ку ќе речет: „Не можит бе, мали, ти секоаш да оиш преку ред, заш мајка ти работат овде? Шо сме ние, мајмуни шо чекаме?“ Извини, то не важит за секаде. Ако мајка ти е курва и ти преку ред влегвиш во јавна куќа, то не е непотизам. То е нешто отприлика како детски додаток. Место пакетче за Нова година. Извини, чика, мама не е курва. Мама е бестселер. Читај повеќе. Фала ви, Скопје.